хеви метал музика како смртоносно оружје на американската војска. Генералот Мануел Нориега бил де факто владетел на Република Панама од 1983 година, а неговите односи со Америка не биле лоши во почетокот, а бил и оперативец на ЦИА во 50-тите. Да не му се замерил на Вашингтон, можеби ќе можел да се извлече од рекет и шверц на дрога, но владењето со земја од толку стратешко значење поради Панамскиот канал и да се биде непријател на Америка, повеќе не било можно, па во 1988 година американскиот суд го обвини за шверц на дрога, рекет и перење пари. Последната капка беше поништувањето на општите избори одржани на почетокот на мај 1989 година, на кои победи опозицијата, откако американски офицер, член на гарнизонот стациониран во зоната на каналот, беше убиен на контролен пункт на панамските одбранбени сили. Претседателот Џорџ Буш даде зелено светло за инвазија која започна на 20 декември 1989 година. Нориега, чиј приватен авион бил неспособен од американските фоки, се крил во амбасадата на државата Ватикан, која била обколена за да се спречи неговото бегство. Бидејќи Ватикан одбил да им го предаде на американците и покрај тоа што тие објасниле дека не може да дозволат Нориега да оди никаде освен во Америка, американската војска немала многу избор. Морала да го натера Нориега да излезе сам. Правеле секакви акции за да го принудат на тоа. Последниот чекор бил емитување панк, хеви метал и хард рок музика преку разглас. Престанале откако папата апелирал до претседателот Буш, но тортурата веќе траела доволно долго за ватиканските власти да го убедат Нориега дека мора да се предаде. Тој добил 40 години затвор, одлежал 17, па бил ослободен поради добро однесување. Всушност екстрадиран во Франција, која го осуди на 7 години за перење пари во 2010 година, а веќе во 2011 тој беше екстрадиран во Панама, каде што повторно му се судеше за злосторства извршени за време на неговото владење. Почина во 2017 година од тумор на мозокот.